Укината е забраната за пиење на водата од градскиот водовод во Струга, но сепак граѓаните внимателно да ја користат. Од Центарот за јавно здравје велат дека иако последните анализи покажале дека матноста е во граници на нормалата, сепак состојбата ќе се следи. Матноста и низ градот Струга и матноста во извор Шум е во граници на нормала. Матноста веќе една недела цела низ градот Струга е ниска, во граници на нормала. Така што Стружани, утре повторно ќе се земит, Стружани нека бидат внимателни при користење на водава, може да ја користат, ама да бидат внимателни при користење на водата. Ако забележат матност или едноставно да престанат со користење на таа вода. Забраната не стои, готово. Анализите постојано се менуваат. Два дена се нормализира состојбата, но веќе третиот повторно покажува зголемена матност, која не ги исполнува безбедносните стандарди. Све може да се случи, зашо варират секојдневно бројките за матност на изворот Шум. Утре зато ќе земеме повторно, понеделник повторно и ќе видиме ако и понеделник е во ред, па тогаш ќе земаме два пати неделно од извор Шум, до сега земавме пред да се деси оваа хаварија, така да речам, кај што човек е причина за се ова, тогаш ќе земаме два пати неделно. Место еднаш, два пати неделно ќе земаме. Водата од градскиот водовод во Струга беше забранета за пиење речиси месец дена поради голема матност во изворот Шум, од каде градот и околните села се снабдуваат со вода. Загадувањето на водата во Струга е под лупа и на обвинителството. Две фирми од Велешта добија забрана за работа. Нина Аритоновска, Сител телевизија.